На француските гробишта во Битола денес беше отворен мемориалниот комплекс за жртвите од Првата светска војна, кој ги загубија животите на Македонскиот фронт во 1918 година. На свеченоста присуствуваа голем број на дипломати, воени атешеа, конзули, како и државниот секретар во Министерството за вооружени сили на Франција, Женевиев Дориесек, и министерката за одбрана на Македонија, Радмила Шиќеринска, кои со положување на венци им оддадоа почит на загинатите. Et une grande partie du monde était en guerre. Пред 100 години Европа и голем дел од светот беа во војна. Таа траеше долги 4 години. Пред 100 години на Балканот беше запален фитилот на илјадници војници од сите националности кои постојано се судруваа меѓу себе. Затоа што големата војна се одбиваше исто така и на македонскиот фронт. Францускиот амбасадор Кристиан Тимоније испрати пораки за мир и простување. За нас на вистина денес е голем ден, оваа прослава, затоа што одбележуваме крај на 4 годишна работа која што заедно ја спроведовме со градот Битола, со Министерството за одбрана, но и Министерството за надворешни работи, но и сите спомени кои што ги поседуваат француските граѓани, и тоа е место кое што дополнително ќе ги сплотува двете земји, но исто така и ќе стане место кое што што поголем број на французи ќе доаѓаат да го запознаат. Кога го познаваме, значи дека повеќе и го сакаме. Денес, на денешниот настан, уште еднаш покажуваме колку всушност Битола и битолчани умеат да оддадат почит. Всушност се сеќаваме на оно што се случило во минатото, меѓутоа овде сме не за да не заборавиме, како што кажав, туку да простиме, да си подадеме рака и да бидеме едни кон други искрени, дека само љубовта, почитта меѓу нас и единството во светот, во Европа, можат да бидат добробит за човештвото. Говорејќи пред присутните, министерката Шиќеринска рече дека овој настан од заедничката историја на двете држави заслужува почит и дека е подсетник за заедничка должност да се учи од минатото. Ни далечно и надреално, кога денес се сеќаваме на еден грозоморен период, како што е Првата светска војна. Надвор од комфорот на нашето секојдневие. Тоа беа години кога човечноста и разумот беа ставени на тест. На тоа искушение испливаа ниски побуди, омраза и непријателство. Беше тоа период во кој човештвото поднесе големи загуби. Мемориалниот комплекс во Битола е посветен на споменот на француските војници кои се бореле на македонскиот фронт, како и на локалното население кое е доживеало таа војна заедно со нив. Сместен на француските воени гробишта кои постојат во овој град уште од крајот на Првата светска војна, овој нов мемориален простор им оддава почит на војниците и зборува за значајното место што македонскиот фронт го има во европската историја. Пред присутните гости се обрати градоначалничката на Битола Наташа Петровска. Да создадеме свет со раскошна демократија, свет на единство и солидарност, на пријателство. Да создадеме свет со кој ќе покажеме дека сме научиле, дека сме пораснале, дека сме испочитувале, дека ќе го запишеме на камен овој ми, да остане како завет и временска одредница. Почитувани, нека Европа стане едно, нека светот биде едно, топол дом за човештвото. Управата за заштита на културното наследство го запиша овој настан во агендата на Европската година на наследство, истакнувајќи дека станува збор за заеднички историски настани што се случиле на европскиот континент.